crštena svetica majka Tereza koja je rođena vo Skopje. Тој со познатиот папа мобил отиде на плоштадот Македонија каде што одржа свечена литургија, што беше следена од околу 15.000 присутни, меѓу кои верници и туристи од повеќе земји. Престојот на високата 30 члена делегација од кардинали и други свештени лица од Ватикан ја следеа околу 500 представници на домашни и странски медиуми и оператори, додека пак директен пренос од Македонија вршеа неколку радио и телевизиски станици во светот. Пред да отпатува, папата одржа меѓурелигиска средба со млади, а потоа и со свештеници и нивни семејства во католичката црква во Скопје. Доаѓањето се совпадна и со 25 години од воспоставувањето дипломатски односи меѓу Република Македонија и Ватикан. Македонија тие денови беше ударна вест во извештаите на многу светски агенции, на многу светски медиуми, меѓу кои и најпознатите. При својата прва историска посета на Републикава, папата испрати значајни универзални пораки, велики дека Македонија има богата и илјадалетна култура и цивилизација. Тој во Скопје се залагаше и за зачувувањето на нашите корени, корените на фамилијата, на својот народ и на државата. И не може да има дрво со исечен корен. А кога си го знаеш коренот, ти си свој на своето, рече гостинот. Посакувајќи му добре дојде на поглаварот на Римокатоличката црква, папата Франциск, председателот на Република Македонија доктор Ѓорге Иванов, во обраќањето пред делегацијата од Ватикан, меѓу другото рече, дека одличните билатерални односи се надоврзуваат и на длабоката вековна доверба и почит на македонскиот народ кон светиот престол. Иванов истакна дека неговиот мандат како председател го завршува со пречекот на папата во нашава земја. Ги спомена мисиите на свети апостол Павле, кој од Македонија го отвори патот за христијанството во Европа, потоа мисиите на светите Кирил и Методи, на свети Климент и Наум Охридски, кои придонесоа за културно и духовно издигнување на словенските народи. Ја спомена и мајката Тереза, која им помагаше на сиромашните. Иванов, обраќајќи се на папата, рече: «Вие доаѓате кога македонското општество е длабоко поделено, а македонската држава тешко ранета поради прекршени ветувања, изневерени очекувања и разнишана доверба во меѓународната заедница. Децениските блокади на нашиот европски пат доведоа до политички и морални кризи, а крстот и полумесечината, црквата и џамијата некогаш се злоупотребуваат». Така рече Иванов, повикувајќи ги сите сограѓани во земјава кои се со добра волја и чисти срца, независно од која вера се, да ја препознаат символиката на оваа посета и преку простување, помирување и единство да се вклучат во духовната обнова на Македонија, пред да биде предоцна. Така кажа меѓу другото пресателот Иванов и на високиот гостин му подари резбан албум со фотографии од македонски цркви и манастири, од фрески, базилики, стари ракописи и други фотографии од христијанската традиција во Македонија, како и колекција од најубавите вина на тиквеш. По Скопје папата имаше две обраќања, едно во резиденцијата на неговиот домајкин пресателот Иванов, а другото на мисата која одржа крај Вардар на плоштадот Македонија во главниот град. Папата нагласи дека Македонија е мост меѓу истокот и западот, дека е место каде што се слеваат многу културни струјења, дека е со историски сведоштва од незиното византиско и отоманско минато, со тврдини и прекрасни фрески и иконостаси во старите цркви кои ги докажуваат христијанските корени уште од времето на апостолите, додека пак со животот во Републикава е пример за светот, нагласи папата, ја истакна солидарноста и хуманоста на Македонија во бегалската криза, посочувајќи ја мисијата на мајка Тереза за помошта на најсиромашните. Папата со порака да се љуби ближниот свој, а во Републикава да бил верно следен на започнатиот пат, за да биде земјава светилник на мирот, гостопринството и интеграцијата, и за да се изгради заедничка иднина. Тој го подржа европскиот пат на земјава, ја благослови Македонија со желба да ја зачува земјата, хармонијата и да носи просперитет и радост за луѓето и за иднината. Посетата на римокатоличкиот поглавар соедини на едно место луѓе од разни држави и националности и религии. Можеа да се забележат македонски, хрватски, словенечки, српски, бразилски, шпански, полски, потоа италијански, француски, венецуелски, аргентински и други знамења. Уште од раните сати народ пристигнуваше на централниот плоштад, а имаше песни од разни групи. На враќањето од Република Македонија прес конференција во авионот кон Италија одржал римокатоличкиот поглавар. Тој изјавил дека Македонија е портата преку која христијанството влезе во Европа, бидејќи жителите на македонската почва биле првите на кои апостолот Павле
им го пренел Христовото учење, дека македонскиот народ има голема културно-историска традиција и оти Македонија и Бугарија се две сосема различни нации. Бил среќен дека во Македонија чул од имало почитување на различните верски заедници. Тоа го истакнал папата на пресконференција во авионот при враќањето од визитата на нашава земја. Инаку, посвечената миса на площадот во нашиот главен град, папата беше гостин на скопскиот бискуп и апостолски екзарх во Македонија Киро Стојанов, кој му приреди ручек. Папата вкусил убави традиционални македонски јадења и тоа телешки мускул, пилешко со ориз, а за дезерта три лече. Беше послужен со најдобрите македонски вина. Престојот на Ватиканската делегација во Македонија ги разбуди институциите и го препороди го дотера Скопје. Во многу земји, како што спомнавме, се објавени вести и информации за неговата посета и за Македонија. Пишуваа медиуми на неколку континенти. Познатиот телевизиски канал BBC вели оти доаѓањето на папата на Балканот не е само со верски цели. Продолжуваме со вестите. Утре напладне во парламентарниот македонски дом на традиционална свечена церемонија ке даде свечена изјава и ке се обрати новоизбраниот претседател на Република Македонија Стево Пендаровски. После Киро Глигоров, Борис Трајковски, Бранко Црвенковски и Ѓорѓи Иванов, тој ке биде петтиот претседател во независна суверена Македонија. На седницата досега е најавено доаѓањето на претседателите на Србија, Бугарија, Албанија, Косово и така натаму, како и представници од Турција, Словенија и други земји. Потоа дипломатскиот кор, верските заедници и други. Сегашниот претседател Ѓорѓи Иванов заминува во претседателска пензија од 100.000 денари месечно, колку што има и претходниот претседател Бранко Црвенковски. Иванов добива канцеларија на 22-тиот спрат во населба Аеродром во Скопје и тројца службеници и возило. Опозицијската ВМРО-ДПМН реагира дека тројца клучни луѓе во владата, премиерот Заев, вице-премиерот Андјушев и министерот за финансии Тевдовски, и донеле економска катастрофа со најмал економски пораст на Македонија во регионот, бидејќи ја задолжуваа земјата, ги занемариле капиталните инвестиции, а економијата две години е во колапс. Власта се задолжува, народот е се посиромашен, невработеноста на младите е највисока во Европа, а иселувањето е загрижувачко, обвинија од ВМРО. Грчкиот весник Катимерини пишува дека премиерот Зоран Заев слави со новоизбраниот председател, кој нема да му се спротивставува за закони како сегашниот Ѓорѓи Иванов. Но политички гледано, Заев не треба да биде иче задоволен, бидејќи Пендаровски добил 51% од гласовите на изборите, ама тоа е резултат на 4 партии, една македонска и 3 од албанскиот блок. Наспроти Пендаровски, Гордана Силјановска освои околу 45% од гласовите и тие се само на една партија на ВМРО-ДПМНЕ. По Струга, по 10-ти пат се одржа Ѓурѓовденска литија, на која присуствува 15.000 верници кои ги пречекаа моштите на Свети Ѓорги и неговата чудотворна икона. Литијата помина низ централните улици, потоа на кејот на реката Дрим, Чаршијата и се врати во црковниот двор на Свети Ѓорги. Во Тетовското село Милетино на Ѓурѓовден беше осветен камен темелник за изградба на црква, а осветувањето го изврши митрополитот Тетовско-Гостиварски Јосиф. Црквата ќе го носи името Свети Ѓорги и парите за незината изградба ќе се обезбедат од Тетовската епархија, од парохијата во Милетино, како и од донации на верниците. Охриѓани џабели протестираат кога во центарот на градот продолжува да се извишува 30-метарско минаре на џамија, на која никогаш порано такво нешто немало. И покрај забраната да се гради, работите продолжуваат. Оздруженијето Совест обвинуваат дека се разочарани од премиерот Зоран Заев, кој не го одржал ветувањето, оти овој проблем ке е бил решен. Интерпол одби да објави меѓународна потерница за екс-премиерот Никола Груевски. Од Интерпол порачаа во Македонија кај себе да си ги барале причините за тоа. Во полициска акција уапсени се четворица дилери на дрога, Ибрахим Јахија и други, од Скопскиот регион. Тие продавале кокаин и се збогатувале купувајќи луксузни коли, станови и градејќи куќи. Со закани, уцени и со рушвети од полицијата добивале податоци за тоа какви акции презема полицијата и судовите. Друга купувале менаџери на клубови, кафе барови, банкари, вработени во администрација и други. Па се уапсени 12 мина. Лидерот на таа дилерска група се обидел да избега, но е уапсен на Скопскиот аеродром. Во Тетовското село Прељубиште еден жител со камен поглава губил 60-годишниот собственик на расадник за украсни дрвца, државјани на Холандија.
Вработениот и газдата прво се скарале, па се степале, а потоа холанджанецот бил убиен. Уште неколку вести. Туристичките можности и предноста на Република Македонија се достапни на интернет, каде што заинтересираните од целиот свет може да ги запознаат природните убавини со виртуелна прошетка низ македонските села и градови, планини, езера, хотели, туристички и други центри. Во Скопје беа отворени традиционалните мајски оперски вечери со палењето на фестивалскиот оган и со операта Аида. До 31 мај ќе се одржат повеќе оперски и балетски престави и ќе гостуваат познати светски имиња од повеќе земји. На меѓународниот сајм на книгата кој се одржува во нашиот главен град се представуваат 70 издавачки куќи од неколку земји. Еве тоа беше се зајавувањето од Република Македонија од стариот крај за радиопрограмава која влезе во својата 51 година од постоењето и од големата мисија во изминатиот половина век. Поздрав голем од Фиданката Наскова. До сите вас, драги македонци, драги слушатели и пријатели, и јас ви посакувам од срце добро здравје, добра мисла, добро расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Драги слушатели, дозволете ми уште еднаш да ве поздравам и да ви кажам дека денешната програма ќе ја посветиме за посетата на неговата светост папата Франциск. Спонсор на еден дел од денешната програма е Вилбург Kia for Car Dealer, се наоѓа 2 мајли северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Драги слушатели, ќе ви пренесам извадоци од папата Франциск кој пристигна во Скопје. Ево слегува од авионот. Најпрво го пречекува председател Ѓорги Иванов, до него е премиерот Заев. Премиерот сака да му бакне рака, но папата одби. Од Мадонив се наоѓа три девојчина во народна носија, со леп и сол. По македонски обичај го пречекуваат папата и овде се наредени целиот, т.е. не дел од владата кој го пречекуваат папата. Папата заедно со председателот Иванов и премиерот Заев одат по црвениот карпет до возилото каде ќе бидат пренесени до площадот Скопје, т.е. Македонија, каде папата ќе одржи и служба. Драги слушатели, папата, т.е. колоната на чело со папата, се упатува во председателската резиденција, т.е. палата
водно, каде ќе биде пречекан од председателот и премиерот. После тоа оди кај споменикот на мајка Тереза, потоа оди на площадот каде ќе има литургија и така, ево, ќе отпочнеме со литургијата. За нашата европска интеграција и воопшто за напредокот на нашата држава. Одличните билатерални односи се надоврзуваат на длабоката и вековна доверба и почит на македонскиот народ кон светиот престол. Ваша светост, вашата апостолска посета на Република Македонија е полна со символика. Но тука има еден проблем. За современиот човек, символот е испразнет од суштината. Слободата, еднаквоста, правдата, човековите права се символи што ги инспирирале генерации да се борат против робството, сиромаштијата, неправдата и уништувањето. Денес овие зборови почнаат да го губат значењето. А кога зборовите и символите го губат нивното значење, луѓето ја губат нивната слобода. Светос, мојот мандат како председател го завршувам со тоа што ве пречекувам вас во Република Македонија. Морам да ви признам дека бев во големо искушение да го искористам вашето присуство и фокусот на светските медиуми и да зборувам се најдобро за мојата држава и за мојот народ. Би можел да се осврнам на мисијата на свети апостол Павле во Македонија, што го отвори патот за христијанството во Европа. Или пак за мисијата на светите Кирил и Методи и свети Климент и Наум Охридски, кои придонесува за културното и духовното издигнување на словенските народи. Деценијските блокади на нашиот европски пат доведоа до политички и морални кризи, што го намалија нашиот духовен имунитет и ги еродира вистинските и трајните вредности. До сите луѓе со добра волја и чисти срца, независно дали припаѓаат на православната, католичката или протестантската гранка на христијанството, независно дали се муслимани, евреи или атеисти. Ве повикувам да ја препознаете символиката на оваа посета и преку понизност и простување, помирување и сплотување, преку одговорност и почитување, да се вклучите во духовната обнова на Македонија пред да биде предоцна. Ваша светост, уште еднаш, наискрено ви благодарам што дојдовте во Република Македонија. Како председател, чест ми е да ве поканам да се обратите пред присутните гости и пред македонската јавност. Повелете. Господине председателе, господине премиере, почитувани членови, почитувам нов председател, почитувани членови на дипломатскиот кор, почитувани представници на граѓанското општество и религиозните организации, драги браќа и сестри. Од се срце му благодарам на господинот председател за неговите љубезни зборови за добре дојде и за ценетата покана да ја посетам Северна Македонија, која тој заедно со господинот премиер ми ја упати. Исто така им благодарам и на представниците на другите религиозни заедници што се присутни. Најсрдечно ја поздравувам католичката заедница, представувана овде од Скопскиот бискуп и Струмичко-Скопски епарх, која е активен и составен дел од вашето општество и целосно учествува во радоста, грижата и секојдневниот живот на вашиот народ. Дека ово културно богатство представува огледало на вашето најважно и најценето наследство, мултиетничкиот и мултирелигискиот состав на вашиот народ, плод на богатата историја, но и на заплетените и комплексни односи воспоставени во текот на минатите векови. Во едно мало во Скопје, во 1910 година, со името Агнес Гонџа Бојаджи.
и незиното апостолство го развила во скромност и целосно давајки се себе си во Индија, а преку незините следбенички достигна до најразлични географски ширини и екзистенцијални димензии. Започнати од пат, за да направите од вашата земја светилник на мирот, на гостопримството и на интеграцијата, која ќе даде плодови меѓу културите, религиите и народите. Тргнувајќи од различните идентитети и динамиката на нивниот културен и обштествен живот, тие ќе можат да изградат заедничка иднина, учејќи се од богатствата што секој од нив ги носи со себе. Да зачува хармонијата и да ѝ даде просперитет и радост. Да и слушатели, светото папата Францис од вилата Водно беше испратен од страна на председател Георги Иванов и тој се упати кон споменикот на мајка Тереза. Иначе, тој има две различни посети, државна и религиозна. Сега настапува религиозната мисија, каде што во куќата на споменик мајка Тереза, овде го пречека и поглаварот на Македонската црква и на муслиманската религија, како и други верници. И тој е ricevuto il dono della rinascita nei sacramenti dell'iniziazione cristiana. Hai accolto le prime parole della fede nella tua famiglia e nella comunità dei fedeli. После завршената миса во спомен куќата на мајка Тереза, во дворот папата излезе да се стретне со најсиромашните, каде што и ќе видиме како тој ќе се понаша према сиромашните. Место да дојдовте меѓу нас, се наоѓаме во Скопје, место кое на сите нас, ние поседмо мило, бидејќи е родно место на големата Светица. Ние сме сиромашни меѓу на сиромашните, и како говореше Света Мајка Тереза од Калкута, сиромасите се големи луѓе. Различни сме еден од друг по националност, јазик, раса и вера. Со болни и потресни искуства, но сите соединети надеж, една човешка надеж, која бара достоен свој помош. Но пред се божествена надеж, која нас не прави чеда Божи. Се надеваме во Бога, во Неговото утешително слушање, помош и прошка и пред се во Неговото веч прифаќање. Нема да заборавиме да се молиме за вас и вие молите се за нас. Ви благодариме. Va a salutare il Santo Padre. Се викам Соња. Имам ќерка од 3 години, се вика Ема. Во мојот досегашен живот, најголемата болка што можеше да ме погоди е да бидам само храна мајка. Од секогаш се замислав дека еден ден ќе си имам фамилија и моите течиња ќе израснат како што треба, со мајка и татко. Меѓутоа, тоа не се случи. Во мојот живот се случи пресврт. Јас и моето што току породено бебе Ема, бевме буквално избркани на улица од таткото на бебето. Во најтешкиот момент од мојот и животот на керка ми, кога не знаев што ќе се случи со нас, Господ ни помогна. Ни ги испрати честните сестри мисионерки на љубавта, кои не примеа во нивниот дом, без разлика од која вероисповед сме, инаку јас сум христијанка, православна вероисповед. Честните сестри никогаш не настојуваа
тоа да се смени или јас да ја променам верата. Тие се грижа за нас, ни дадоа покрив над главата, разбирање и се што требаше. Кога бев пропуштена сама на себе, да одбирам дали да го донесам на овој свет моето бебе или дали да го абортирам, јас го одбрав животот, зашто чувствував и знаев дека Господ е тука со нас, дека нема да не остави, дека мене ќе ми дава сила за да го издржам секој тежок чекор и дека моето дете ќе биде добро. Често си го повторам тоа, дека да не беа честните сестри, кој знае што ќе се случеше со нашиот живот, мојот и на ќерка ми. Благодарам Свети Отче што дојде. Мајката на девојчето зема благослов кај папата во овој момент. Тој му дава нешто неизе за просекна иднина. Ева го и девојчето тама. Во момента папата ќе чита молитва пред спомен на куќата на мајка Тереза. Молитвата што ја даде беше за сиромасите, а сега папата приде да се слика заедно со сиромасните луѓе. Папата во овој момент, драги слушатели, се среќава со сиромасите, секој човек, мислам, присутен, сака да ја фати неговата рака, за да добие здравје и напредок во животот. Тоа е од страна на сиромасите, влегнуваат пред него, му бакнуваат рака, му бакнуваат чевли, а тој со раката ги гали нивните глави и му подарува се најдобро среќа, добро здравје во иднина. Папата во овој момент се упате низ улиците на Скопје, каде што илјаници народ го чекаат, го поздравуваат, а отаму оди на площадот каде што ќе има литургија, за која што ние покасно пак ќе се вклучиме од литургијата на площадот Македонија. Detto il Signore. Evangelo attorno a Gesù si concentra una folla che aveva ancora negli occhi la moltiplicazione dei pani. Uno di quei momenti che sono rimasti impressi nelle occhie e nel cuore della prima comunità dei discepoli. Era stata una festa, la festa di scoprire la sovrabbondanza e la sollecitudine di Dio verso i suoi figli. Resi fratelli nel dividere e condividere il pane. Immaginiamo per un momento quella folla. Qualcosa era cambiato. Per qualche istante quelle persone assetate e silenziose che seguivano Gesù alla ricerca di una parola sono state in grado di toccare con le loro mani e sentire nei loro corpi il miracolo della fraternità capace di saziare и да фар сограбондаре. Нема да огладни, и кој верува во мене, нема никогаш да ожедни. Што туку ни кажа Господ? Во Евангелието, околу Исус се концентрира една толпа, која се уште пред очи го имаше умножувањето на лебовите. Еден од тие моменти, што остана втиснат во очите и во срцето на првата заедница на ученици. Тоа било за славење, прослава за откривање
на изобилието и вниманието на Бог кон своите деца. Станати браќа во делењето и споделувањето на лебот. Да ја замислиме за момент таа толпа. Нешто се имаше променето. За еден миг тие жедни и тихи лица, кои го следеа Исуса во потрагата за еден збор, стануваат во состојба со нивните раце да го допрат и почувствуваат во нивните тела чудото на братството, способно да ги наслади и засити. Signore è venuto per dare vita al mondo e lo fa sempre in un modo che riesce a sfidare la ristrettezza dei nostri calcoli. За да му даде живот на светот и го прави тоа секогаш на начин на кој успева да ги предизвика ретроспективните на нашите пресмитки. Просечноста на нашите очекувања и површноста на нашите интелектуализми ги става по дискусија нашите гледишта и нашите сигурности, канејки не да поминуваме на еден нов хоризонт што дава место за еден различен начин да се конструира реалност. Тоа е живиот леб од небото кој доаѓа при мене нема да огладни и кој верува во мене нема никогаш да ожедни. Сиот тој народ откри дека гладта за леб имаше исто така и други имења. Глад за Бог, глад за братство, глад за средба и споделено славје. Навикнати сме да го јадиме тврдиот леп на дезинформацијата и завршивме како затвореници на дискредитацијата на етикетите и презирот. Верувавме дека конформизмот ќе ја намали нашата жед и завршивме напоени со рамнодушност и безчувствителност. Се нахранивме со раскошни и големи соништа и завршивме со јадење, одвратност, затвореност и осаменост. Се заситивме со поврзување и го загубивме вкусот на братството. Баравме брз и сигурен резултат и еве се наоѓаме со владани од нетрпеливоста и нервозата, како затвореници на виртуалноста, кој изгубивме вкусот и мирисот на реалноста. Тишина, размислувајќи за зборовите што ни ги упати светиот Отец. Let us remain in a brief moment of silence in order to contemplate on the words that we heard from the Holy Father. Christum qui morte et peccato de victis, a mortis resurrexit. Devotis, mentibus, supplices, deprecemur. Воскреснат и жив, подржи ја црквата, твојата омилена невеста, предводена од светиот Отец, покажи му ја на човештвото твојата верна и мокна љубов. Господе Исусе, победоносен цару на мирот, придружи ги и води ги владетелите во службата, нека нивните дела ги шират правичноста, солидарноста и животот на секој граѓанин.
Господе Исусе, Ти што си единствена надеж на човекот, благословени ги семејствата, родителите и децата, старите и болните, нека почувствуваат спокој и радост. Господе Исусе, верен пријателе, чувај ја верата на нашиот народ, збогатани од сведуштвото на свети Климент Охридски. Помогни ни да живееме во покорност на Твојата Евангелија. Господе Исусе, извор на вистинското заедништво, победи ги сите видови на злоба и омраза, осветли ни ги срцата и води не кон воспоставување на автентични братски односи. Исусе, воскреснат и жив, прими ги во Твојата слава нашите починати браќа, обединети во заедништво со светците, да зачекориме радосно кон вечниот живот. Во овој момент пред папата одат да земат причесна група граѓани. Црковната служба площадот во Скопје. Како што кажав, драги слушатели, претходно, околу 10.000 присутни имаше на площадот во Скопје, каде се одржуваше црковна служба, а во овој момент присутните земаат нафора. Овој настан. Let us briefly remain in silence, so that we can thank God for this event. Domine in tu aere veninus, et quem eternis dignatus est renovare misteri, ad incorruptibile in glorificante carne resurrectione. Свети Оче, денес, додека нашата црква овде во Македонија,
му благодари на Бога за овој неповторлив ден и настан што Бог ни го дарува, упатувам зборови на благодарност до вас, ваша светост, што во своите апостолски патувања ја срстивте и малата католичка заедница, која живее во диаспора, а која во себе обединува две древни литургиски традиции, римска и византиска. При оваа пригода изразувам благодарност до Бога и до вас за воспоставувањето на новата епархија. На оваа единствена света литургија, што вие ја предводивте со сите нас, навистина дишевме со двете белодробни крила на универзалната црква. И благодарам во името на сите верници и сите луѓе со добра волја во нашата татковина. Ние ве придружуваме со љубов и молитва во вашето големо служење на црквата и човештвото. Пред светата литургија, во спомен куќата на Мајка Тереза, го благословивте камен темелникот за градба на нејзиното светилиште овде во Скопје, во нејзиниот роден град. Мајка Тереза беше инспирирана и водена од духот на љубовта и служењето во евангелската смисла. Таа ја разнесе вистината за милосрдната љубов до краиштата на земјата. Ние сакаме да учиме како вистински се люби Бог во секој човек, а пред се во сиромашните. На средбата во катедралата очекуваме благослов на еден друг камен темелник. Оно и за светилиштето кое имаме намера да го подигнеме во чест на апостол Павле на древната локација, која од памти веќе нарекува на палјурци, а не подсетува на апостолските времиња. Во училиштето на апостолот на народите сакаме да учиме да бидеме радосни и храбри сведоци на Божијата љубов. Послушни на духот и со отворени срца кон другите, да бидеме автентични градители на едно општество исполнето со доверба и праведност. Подготовката за овој настан беше време на заедништво и заедничко одење. Ова искуство ќе остане длабоко вкоренето во нашите срца и во историјата на оваа земја, како настан кој не исполни, а пред се што не соедини. Тоа е единство кое е дар Божји и кое ние сакаме да продолжиме да го градиме меѓу нас. Оваа апостолска посета зборува за Божјото искуство, без кое нема живот. Го молам Господа Бога, зборовите кои ни се посејани во нашите срца, посакувам во сите срца и на сите нивоа и структури да донесат плодови на живот. Вие, Свети Оче, не утврдувате на патот кон верата. Денес, со вас во молитва и во вашата присутност, силно ја доживуваме Божијата љубов. Се препознаваме како браќа, дел од едно единствено семејство. Благословете го сиот наш народ и сите луѓе во ова преубава наша земја, а пред се болните и немокните, малите и сиромашните и многуте раселени низ целиот свет. Благословете не сите. Тоа беше говорот на католичкиот владика Киро во Скопје. Bisogno di esprimere la mia gratitudine. Ringrazio il Vescovo di Skopje per le sue parole e soprattutto per il lavoro fatto in preparazione di questa giornata. Пред завршниот благослов чувствувам потреба да изразам мојата благодарност. Му благодарам на епископот на Скопје за неговите зборови, но пред се за целокупната работа која обави во подготовката на овој ден. Заедно со него им благодарам на сите оние кои соработуваа во подготовката, на свештениците, на монасите и монахините, на сите верници лаици. Од срце ви благодарам. Го обновувам
моето признание и на цивилните државни власти, на силите на редот и на волонтерите. Господ Бог знае најдобро на секого од вас да ве награди. Од моја страна, ќе ве понесам во моите молитви, а ве молам и вас да се молите за мене. You're listening to WNZK, Dearborn Heights, Detroit, your ethnic superstation, 690 days, 680 nights. Да ве награди. Од моја страна, ќе ве понесам во моите молитви, а ве молам и вас да се молите за мене. Sin nomen Domini Benedictum. Aiutorio nostro in nomine Domini. Ценните слушатели, за да можеме целосно да до детали да ви пренесиме од посетата на неговата светост папата Франциск, треба да им се заблагодариме на нашите спонзори и тоа. Крамер Джулели, браќата Джордж и Енди Крамер, H&I Аутосел, Христе ан Иле, за болекарската ординација доктор Луи Хеце со целиот персонал, Лил Сизар Пица и фамилијата Илич, Флорида Орман Кондоминиум, браќата Јосиф и Джорджа Танасовски, кој воедно Джорджа е и председател на Македонската алијанса. Двете погребални куќи, Менджик Фунерал Хом и Ворен Фунерал Хом, потоа гробиштата Гардиан Енджелс, како и Богоја Баб Радически, собственик на Европа Ресторан во Охрид, а во Индијана собственик на Сан Стил Експрес и Трокин Ворехаузен Пресин. На сите нив им изразуваме благодарност што не удостоја целосно да ја пренесиме посетата на неговата светост папата Францис. Мисионерското друштво при Македонската црква Света Богородица секој трет четврток во месецот организира фамилиарна дружба Ручек со почеток 3 часа попладне. Идната следба ќе биде во четврток на 23 мај, повелете,
фамилиарно дојдете, само за десетина долари ќе бидете послужени со богато јадене, а што е најважно, неколку сати ќе поминете со лав муабет. Четврток, 23 мај, 3 часот попладне во Македонскиот културен центар. Лубанското друштво ве поканува на селскиот празник Свети Атанасов ден летен идната сабота 18 мај во Македонскиот културен центар на Света Богородица, влез 35 долари. Богата вечера и бар, богата лотарија и добра музика. За резервација обратете се кај Владо Шерденковски на 313-515-2205. Любчо и Мери Василовски ве покануваат на селскиот празник и тие не само што ќе частат како кумови, туку имаат да частат за уште 2-3, море 4 пијачки ќе частат. Најпрво да кажам, да бидиш кум е света работа. Кум да крштаваш, да венчаваш или кум на селски празник, како што се Любчо и Мери Василовски. Втората пијачка ќе частат што наскоро очекуваат внуче од синот Васко и сната Даниела. Кога Любчо ќе постане дедо, ќе се пие конјак ако биде Луи Джуниор, или црвено вино за Марија. Оставаме кумот Джейсон Димовски да го даде името. Но додека дојде внучето, веќе дојде во куќата порастена внука, т.е. снаа Нетали Метлов. Снаа за синот Джастин честито. Честитки за веридба и свадба во иднина. Веќе не напиени се осекаме опијанати, ама ќе направиме гајле за уште една пијачка. Идната сабота, 18 мај, родителите на Мери Наум и Санда Стефанович Паспаловски ќе одбележат 60 години во брак. Керките Джули и Мери, зетовите Били и Любчо, со своите фамилии, на своите родители Наум и Сандри, ми ја честитаат 60 годишницата во брак, пожелувајќи им длабока старост и добра сетнина. Воедно ви благодараме за се што направите за нас. Бев 14 годишно момче, гледав како оркестарот на Радио Скопје одеше по близките роднини да фаќаат кокошки. Бев пријатно изненаден кога оркестарот засвири и во нашиот двор. Татко ми трчеше да фати некоја поубава кокошка. Јас го прашав што ќе прави, а тој ми одговори: синко, обичај е во понеделни се оди на блага ракија. Радост ми е мене на срце во, пак што сум овде во љубојно. Крај си моди езерски, брегови златни преспански. Да шетам, да се нашетам, овие плажи прекрасни. Младите, некогаш си се љубеле, за прв пат кај што љубојно името го запишале. Зули трештат и тапани, и винде слад љубојчани. Песни пеат мера.
чекате. Крај на денешната програма, драги слушатели, по повод денешниот празник Mother's Day, од името на Оро Македонско, на сите мајки ви го честитаме празникот Happy Mother's Day. Жална Вес. На 80-90 годишна возраст, родителите се бореа со својот живот, а синот ги изненади. Што фајде што се молиме, не дај, не дај Боже, родител да испрати чедо на тој свет. Чакаше да постани за прв пат дедо, нуче не виде. Во петокот на вечерта, на 60 годишна возраст, изненадно почина Баско Нивички. Бог да го прости и нека му е лесна земја. Останаат да жалаат сопругата Шерон со своите две керки Джесика и Ричел, со фамилите, таткото Методија и мајката Ленка Нивички, како и сестрата Милка со својата фамилија. Вујкото Крис, тетките Менка, Дорти и Нетали сите со своите фамилии. Телото на покојниот Васко Нивички ќе биде изложено во Едвард Свансон Фунерал Хом, кој се наоѓа на 30351 Деквиндер измеѓу 12 и 13 мајла во Медисон Хајц. Посета ќе има вторник, 14 мај, од 3...